Во своите 10 месеци мандат, новиот штипски градоначалник Сашко Николов имал неколку приоритети кои ги откри во денешното интервју за Слободен печат. Прв од нив е обезбедувањето на чиста и здрава вода за пиење. Сѐ уште имаме стари водоводни цевки кои што мора да направиме проектна документација и проектен план за да изработиме, за да може да ја смениме таа канализација со модерна, бидејќи како што знаеме во самата програма беше ставено дека град Штип ќе се снабдува со вода од хидросистем Злетовица. Николов смета дека отварањето нови работни места е услов за развој на економијата, па од овие причини и објасни на кој начин тие во Штип, меѓу другото, ќе се создаваат. Тоа ќе го направиме со одредување на давање на парцели на компаниите, штипските компании, бизнис секторот, со цел да се отворат нови индустриски зони, кои што ќе бидат индустриски зони за македонските компании, кои што ќе отворат свои компании во градот и на тој начин ќе се обезбедат работни места. Во однос на прославата од неговата победа во Штип, која ВМРО-ДПМНЕ ја опиша како прослава без контрола и како да потсеќала на оние од римско време, Николов објасни. Апсолутно има голема невистина. Почнувајќи од сликата која што е направено некаде веднаш после завршувањето на изборниот циклус, каде што со мои пријатели на иста маса се сликавме, седевме, направивме една заедничка фотографија, што не ги исклучува законите за седење на четворица на маса без маска. Инаку, новиот штипски градоначалник функцијата ќе ја превземе во почетокот на идната недела.